Меѓународната организација за мигранти ќе го подмири лекувањето на 12-те мигранти кои вчера настрадаа во тешката сообраќајна несреќа на регионалниот пат Штип-Радовиш, истакна директорот на Штипската клиничка болница на денешната пресконференција. Јас бев во комуникација со Министерството за здравство и комунициравме дека има веројатно некој меморандум за соработка со оваа меѓународна организација за миграции, во која што сите трошкови на ликувањето кои што ќе направиме за овие пациенти ќе бидат фактурирани на нив и тие ќе ги подмират сите трошоци за ликувањето на овие пациенти. Бидејќи хоспитализираните пациенти доаѓаат од земји од Блискиот Исток, ќе бидат изложени на дополнителни анализи за ендемски болести од страна на епидемиолози од Центарот за јавно здравје. На ваков третман најверојатно ќе бидат подложени и медицинскиот тим, кој вчера и денес е во постојан контакт со пациентите. Се работи за луѓе кои што се од Блискиот Исток или од земји каде што може да има некои ендемски типови на болести, ние за да се осигураме ние пациентите кои што се наши таму во болницата и персоналот кој што работи да и бидеме на чисто дали тие луѓе се здрави и да ги направиме сите неопходни испитувања за да доколку има потреба нешто да биде превенирано на време. Се работи за луѓе кои што ја тоа потрачка каде што има ендемски болести. 6 од пациентите се хоспитализирани на хирургија, а останатите 6 на ортопедија. Не е извршена ниту една хирурска интервенција.